По вашата барање за пауза, вашата колешка, која што всушност е и во координативна функција на оваа анкетна комисија, имаше и процедурално. Инаку јас дадов пауза, меѓутоа не можете вие да ме диригирате во кој момент јас ќе дадам пауза. Вие барате, јас треба да ја дадам паузата. Да, веднаш по завршување на зборот. Што се однесува до ова едно ливче, ќе ви дадам и процедурално, очигледно сакате да ја блокирате работата на анкетната денеска. Што се однесува до ова ливче, ова ливче е Службен весник, страница од Службен весник со и одлука потпишана од Ковачевски, премиер на држава. Инаку, да бевте благовремено тука, јас ја прочитав каде е барањето, прочитав дека е проследено барање за доставување на целокупната документација на оваа одлука, што се од материјали, ќе ја прочитам повторно. Бараме да ни се достави со ургенција одлуката за усвојување на извештајот за расход на основни средства на движните ствари кои немаат сегашна вредност за 2022 година со број 022253/1 од 1.8.23 година, донесена и со ваква одлука во Службен весник. Материјалите со ургенција ќе бидат доставени, реков дека ќе бидат проследени до сите членови и заменици членови на анкетната комисија, а инаку што се однесува до биолошки отпад и убаво што ја начнавте темата на разликата на расходен материјал и биолошки отпад, кои што во изјавите на Нино Васев беа едно пате исто.